Добре дојдовте во новото издание на емисијата Недални, при Македонскиот информативен центар со седиште во Онтарио, Канада. Јас сум вашиот домаќин Петар Петровски. Во понеделник, 5 ноември 2024 година, ќе се одржат 47-те претставителски избори во Соединетите Американски држави. Овие избори не се важни само за се важни и за нас што живееме надвор, од Америка, но и за оние што живеат во Америка. Тоа е зошто велам дека ги видовме ужасите на интернационализмот. Е останува причина. Тоест, за време трајањето на мандатот на Џо Бајден, успеавме да видиме дека ги видовме сите ужаси и можеме да кажеме гадоти и како што се производ на либерализмот, на неолиберализмот и на интернационализмот. Тие ужаси можеме стално да ги забележиме, да ги видиме. Преголемата централизација на домашен план, преголемата интернационализација на сите прашања и мешање во внатрешните работи на поедини држави, не само на во држави. 3 години успеавме да ги видиме ужасите на интернационализмот и на радикалната либерална политика на во САД ту и во Европа. Преголемата интернационализација, преголемата централизација на власта на домашен план, преголемата радикалните полови политики, нови воени жаришта, сите овие работи само го загрозуваат нашата слобода како индивиду, но не само сите овие работи што ги набрав, не загрозуваат само со нашата слобода, туку ја загрозуваат и нашата автономија како индивидуи, како слободни индивидуи во едно општество. Во оваа емисија ќе имате во можност да го проследите обраќањето на републиканскиот кандидат за претставател на САД Доналд Трамп пред група негови поддржувачи во градот Джуно, Висконсин, каде ја објаснува како ги бранува американските државни интереси, што треба да служи за поука како сите треба да гледаме да ги браниме нашите собствени интереси, државни и национални интереси во меѓународната политика. Доследното слушање, довидува. Повторно, ќе ги изградиме нашите градови, вклучувачи го Вашингтон, правејќи ги безбедни, чисти и убави повторно. И ќе го држиме американскиот долар како меѓународна резервна валута. Тој сега е во голема опасност. Некој ме запреша како ќе го сториш тоа. Знаете, тоа прашање е од многу глупи луѓе што прашуваат прашање. Јас му одговорив што ќе направам кога некоја земја сака да се замине откај нас и не сака да не сметат за сменска валута. Ние треба да се внимателни со тоа. Исто така, ние треба да го негуваме и да го чуваме, но истото треба да биде важно како да се губи војна. Ако некој од некоја земја ни рече дека ќе се повлечат од резервната валута, јас ќе им го кажам следново. Во ред, но ќе ги изголемам тарифите за увоз на ваши производи на 200% и на сил бизнес што го работите во САД. И тоа ќе стапи на сила денеска. И тие ќе ме погледат и ќе кажат: Господине, ние сакаме да ја задржиме вашата резервна валута. Господине, благодарам многу. Знаете, троје, може да каже многу. Има некои луѓе кои велат дека им се допаѓа политиката на Трамп, но не Трамп. Јас на тоа би можел да кажам не. Не, зашто јас мислам дека јас сум всушност добра личност. Што всушност јас сакам да направам е да ја спасам нашата земја. Океј. Тоа е што всушност сакам да кажам, и тогаш неколку наши сенатори рекоа дека тука лежи проблемот.
ти ја сакаш неговата политика, но тоа само работи со него. Бидејќи, кој би му го кажал на следново на некој шеф на држава, тоа што би го кажал претходно. Кога еден многу фин дешко како Емануел од Франција би рече дека ќе ги одношува американските предпријатија по многу голема стапка околку другите предпријатија. А тогаш му реков на Минучин и на останатите да не му дозволат да го направи тоа. Јас му реков да им порача тоа да не го сторат, отиќи имаат многу големи проблеми. И тие отидоа и се врати и ми реков дека беа неуспешни. Јас им реков да одат повторно и дека јас ќе ја преземам работата ако повторно се неуспешни. Тие дојдоа кај мене и ми кажаа дека тој сака да ги одноши американските предпријатија по голема стапка. Сепак, ова е Франција и тие сакаат да ги одноќуваат американските предпријатија по многу високи цени, стапки, меѓу другите и американските предпријатија. Јас тогаш побрав да зборувам со Емануел по телефон и јас го добив него на телефон. Емануел, како си? О, Доналд, јас сум добро, благодарам многу. Јас реков, Емануел, јас разбрав дека сакаш да ги покажеш доноците на американските предпријатија. Сега, како преседател, јас треба да ги заштитам американските предпријатија. Јас не смеам да дозволам тоа да се случи. Ако другите предпријатија и другите земји нема да бидат доноќувани толку високо како нашите предпријатија, тогаш јас му реков, јас разбирам дека тоа ќе се случи. И Емануел, да, Доналд. Јас веќе го сторив тоа. Тој закон веќе се изгласал во нивниот законодавен дом. Јас му рекол, нема да го направиш тоа. Да, Доналд, веќе е доцна. Јас многу се извинувам, председателе. Јас му одговорив дека не е доцна, бидејќи ако го направи, јас ќе ја покажам тарифите за увоз на секоја француско вино и шампанско за 100%, што го везуваш во САД. И тогаш ми рече дека тоа не е фер. Не е фер. Јас му забележав дека не е фер што ги одноќуваш нашите предпријатија многу повеќе отколку предпријатијата на другите држави. А според мене тоа е многу фер. Тоа што ми рече, уф, дека те одоцнам. Мислам дека тогаш шаботев на едните измами што знаете ви ги што ви го одликува вниманието и времето. Ги знаете они демократски измами, тогаш му реков, Емануел, немам време. Ти давам 5 минути да ми се јавиш, бидејќи сум спремен да го потпишам овој закон. Чи ти се јавам повторно. Се јави повторно за 5 минути ми рече Доналд, јас решив дека нема да го введеме овој данок на американските предпријатија. Ти благодарам многу, Емануел, за секаме наскор, јас го имам направено тоа често.